За 500 динари месечно, пензионерите од Штипке можат да набават месечни билети и неограничено да го користат јавниот градски превоз. Освен нив, оваа поволност за истата сума може да ја користат и средношколците. Сите пензионери, и покрај тоа што еден ден во неделата, а тоа е петок, е бесплатен, имаат право на бесплатен јавен градски превоз, со оваа мерка практично ќе можат со субвенционирана месечна карта во износ од 500 денари да го користат јавниот градски превоз. Освен пензионерите и учениците, зголемена е листата на корисници кои ќе имаат повластени билети. Во оваа категорија на повластени корисници спаѓаат учениците кои што не се опфатени со бесплатен лински превоз, студентите на факултетите на територија на општина Штип, пензионерите, примателите на социјална помош, кои што го немаат остварено правото на превоз по некој друг основ, лицата со статус на деца без родители до 18 години. Причина за ваквата мерка, според Јорданов, е и намалениот животен стандард. Имајќи ги во предвид секојдневните покачувања, инфлацијата која што владее, намалениот стандард на пензионерите, одлучивме да бидат опфатени со оваа мерка како целна група и дополнително учениците кои што живеат на одалеченост до нивните училишта помалку од 2,5 километри, кои што практично не се опфатени со бесплатен училичен превоз, да имаат право и можност на субвенционирана месечна карта од 500 денари. Директорот Стефановски денес ги прецизираше и намалените цени на месечните и годишните повластени билети. Попустите се однесуваат на месечните и годишните билети за сите зони и сите линии на територија на општина Штип и општина Карвинци, а ќе бидат линеарно намалени за 200 денари на месечните билети и за 2000 денари на годишните билети. Ова значи дека, например, градската линија во Штип од 700 денари за месечен билет, за овие корисници ќе чини 500 денари, а од 7000 денари за годишниот билет, за овие корисници ќе чини 5000 денари.